Со инвестиција од 8 милиони денари, општина Пробиштип ќе добие градска капела, приоритетен проект кој го изгласа Форумот на заедницата за изградба на градската капела. Како што изјави градоначалникот Тони Тоневски, изградбата е во почетна фаза, а треба да заврши во рок од 6 месеци. Општина Пробиштип неколку години поред, заедно со швајцарската влада, организира форум на заедници при донесувањето на буџетот и оваа година како главен приоритет беше избран изградбата на градска капела. Токму затоа ние го предвидовме во нашите годишни програми за работа, во буџетот на општина Пробиштип и еве сега сме некаде на почеток на изградба на градската капела. Тоа е еден проект за кој што рокот за изградба е 6 месеци. Вкупната инвестиција е околу 8 милиони денари. Очекуваме да биде навремено завршен. Овој комунален објект е неопходен за потребите на општината. Со овој крупен проект, изградба на градска капела, ќе се реши долгогодишниот проблем на жителите од Пробиштип.